Во Табановце веќе неколку месеци престојува бегалец кој боледува од тешка болест, но не добива соодветна терапија. Случајот го откри невладината организација Отворена порта, која се одлучи да не го објавува идентитетот на болното лице. Целта од истражувањето е да се алармира за состојбата во прифатните центри во кои според нив мигрантите не добиваат соодветна медицинска помош, особено оние кои имаат потешки здравствени проблеми. Нашето истражување покажа дека постојат одредени проблеми, односно пристапот на медицинската заштита на ранливите и ризичните категории на лица, бегалци и странци, особено ова случај за случаевите на родово базирано насилство и сексуално родово базирано насилство. Иако има подобрување, односно механизмите во камповите, постојат многу клиники за овие жени, постои примарна здравствена заштита која што се дава од Црвениот крст, сепак сметаме дека не во сите случаи, не за сите е достапна овој вид на медицинска заштита. Директорката на оваа организација, Јасмина Рајковска, рече дека е потребно децата бегалци да се вклучат во образованието, жените да се заштитат од сексуално насилство, да се превенира во случаите каде што има трговија со луѓе. Тоа е недостатоци, односно дупки кои што постојат во имплементацијата на заштитата, се надополнувани од невладините организации кои што активно спроведуваат програми за социјална заштита. Постои можност и потреба за доразвивање и проширување на оваа заштита, значи зајакнување на заштитата. Како одговор на мигрантската криза која зафати Македонија во 2015 година, беше донесен нов закон со кој се регулира постапувањето со деца бегалци кои патуваат сами, односно за нивна идентификација, упатување и заштита на нивните права како особено ранлива категорија.